запознав преку другарка ми Олја. Она беше лани и сподели колку било тоа убаво и дружбата што ја стекна и од нашите и од странство. И сега, за сега оваа година феноменално си поминав. Мислам дека тие као не се као типични филмови, туку се баш филмови што не поттикнуваат да видиме некоја нова перспектива или да искусиме некоја различна приказна што инаку преку телевизија или преку Netflix не би можеле да ја искусиме и стварно да ја видиме. А моето искуство е супер, посебно годинава. Многу ми се допаднаа работилниците, годинава прв пат бев за филм наместо за цртање за стрип. И многу ми се допадна снимањето за филмот и мислам дека разбуди некоја пасија за филмот што не знаев дека баш ја имав. Исто така секоја година запознавам многу добри другари и нови луѓе, нели, со италијанците што доаѓаат, и годинава исто имав и гостини од Италија. Искрено се поминува многу убаво. Имам запознаено многу деца од Македонија, така и од многу други држави со кои сѐ уште многу комуницирам и сме многу блиски. Многу често разговараме и стварно е многу интересно како и за дружба, така и за филмовите и за искуство кино. Okay, so I speak principally in English. So with my host, with my friends' hosts, and, like, with everyone here. And I feel really included because all the people here are warm, and I found really nice people to stay with. Таму не само што ги гледавме најновите филмови, ту имавме и светски премиери на филмовите како холивудскиот филм Барби, но исто така имавме шанса да се запознаеме со глумци од целиот свет, од Европа, Северна Америка и Холивуд, и исто така и да се запознаеме со врсници од целиот свет, од Австралија до Данска до Америка. Треба да дојдете на Џифони ако сакате да гледате филмови, ако сакате и да дискутирате за филмовите, ако сакате да се запознаете со луѓе што исто така сакаат филмови и се интересираат за техника, за разни работилници, исто така треба да дојдете ако сакате да станете подобар филмаџија, бидејќи има голем број различни работилници што ќе ве направат подобар, и исто треба да дојдете за многу добра дружба, не само со луѓе од Македонија, туку и со луѓе од целиот Западен Балкан и од Италија.